сите и добро дојдовте во моето ново видео. Денеска сум тука со Марко. Кажи здраво. Здраво. Денес го снимаме според фанмейл видеото што го направив последното. Многу сакавте да го снимам ова што е тука, не знам колку вие гледате од таму. Ова е Bean Boozled. Мислам дека веќе секој човек на планетава знае што е, али еве за тие што не знаат, најкратко што можам да објаснам. Имаме бомбонче што е една боја и таа една боја може да биде или лош или добар вкус, на пример, или Сакаш да прочитам? Еве, портокалова. Или е праска, или ждреганица. Одлично. Така да, ете, или ќе патиме, или ќе јадеме вкусно нешто. Едвај чекам. Е, сега, ова е некое си ново кутивче, што порано не беа вака, имаше нешто со вртење, нешто го вртеа. Сега ова има плюс три нови вкуса у ова, значи најново нешто. Прво го отвараме ова и кога ќе го направиш ти, уствари, ова, Така се прави. Оно ти одбира едно и ти го носи горе. Леле, мириса, тука ги осеќам, брат. Ја не ги осеќам и сега се свртам. Значи, чекај, идеме лист, камен, ножички. Да. Сега. Добро. Лист, камен. Што почна да правиш? Не знам. Ајде. Лист, камен, ножички. Пау! Динг, динг, динг! Ајде. Open, close. Две ми донесе, али дека се исти, ќе земам ова. Например, ова беше баш тоа. Брат, едно нека ти даде. Ми дај три. Еве го едно. Чекај, земи го. Го зимам. А ќе си читам еден на друг. Ова е Се гледа ова? Жолто, а? Жуто. Значи, или е овај, крушка, или е мрсул. Брат. А немаме ништо за повраќање тука ставено. Добро, нема. Да донесам леген. Ајде. Добро, ајде ќе се форсираме да ги јадеме, шо и да се. Да. Ја ни крушка ни немаше да сакам, така да. Мрсул е, брат. Каков е вкусот на мрсул, брат? Те молам, објасни. Има кон некој си вкус на нешто региосано поише, не на мрсул. О. Многу е гадно. Сега јас сум или пак правиме лист, камен? Не, ти се. Еве, бело добив. Кажи ми. Ау, се осети од Да. Леле, леле. Бело или е кокос, или е расипано млеко. Ајде. Ниедно. Ти си среќна, ќе ти биде кокос сега. Не. Шо е, Марко? Па се гризне, така. Да, бре, убаво гризе го скроз. Расипано млеко, брат. Дали бе толку немаме среќа? Расипано млеко, брат. Као млеко, ама да те тера на повраќање, така е вкус. Или коко, не знам, а кокос каков? Брат! Малце ме натера на повраќање. Еве го. Уф, колку убаво изгледа. Со точки. Се гледа Леле, ли? многу мириса гадно ова. Леле, Па веќе знаеме дали е добро или лошо. Земи. Не, туку те осеќам тебе, здивот ти е на млекото. Зашто толку мириса? Не ми хухај на ова, кажи ти се. Добро, кажи ми ова што може да биде. Чекај. Го вративме тоа пошто не знаевме што е, не го пишуваше. Ајде, што е ова сега? Ова го има. Ова е или повраќаница или е, односно не, ждриганица или праска. Праска е. Ајде! Многу е убаво, уствари. Не знам дали можеш да осетиш. Да, леле, буквално сокот праска, буквално Многу е сокот убаво. праска. Леле, ала да ти е. Ајде. Не две. Покажувај на тоа што прави. Да, две, така да, дај ми едно. Дај ми едно. Поише треси го. Едно, да те... Едно, едно! Многу е лошо што се лепат на заби. Еве го, ова какво е? Некакво портокалово, ама ко бело со портокалови Ова? точки, да. Значи може да биде или карамела, или да биде расипано сирење. Не, не, немој само сирење. Или мувлосано, не знам како. Мувлосано, леле, немој тоа, господе. Што може друго да биде? Карамела. Карамел, да, карамел, карамел. Абе, ајде. Шо е ова? Кафе. Кафеаво е. Ова е долно. Чоклет пудинг или кучешка храна? Зашто да јадам кучешка храна? Ама вика, у конзерва кучешка храна. А, супер! Чим е у конзерва ми олесна. Ла! Не мога. Не ми хухкај, мислам, би сакала, али не ќем да знам како е. Брат, буквално кога ќе, не само да го гризнам, го немам скоро згризнато, а буквално кога ќе отидеш оние у рафтови у супермаркетите дека што има таква храна кучешка, која мириса, буквално тоа е, те молам ти. Многу е гадно. Побро, брат, и водата. Мислам дека ни вода нема помој, уште ќе мирисам. Вака, брат, си земеш една ваква кучешка храна, јадеш, идеш на дејт. И само правиш. Е, ова не го имав. Ова е бело, Со плаво. Ама со плаво, со розевко, со различни бои, не знам колку се гледа. Леле, брат, леле, што е? Ај, прочитај што е, брат, ја го видов. Тути фрути. Е доброто? Или мрзливи, а, мрзливи, да. А, миризливи чорапи, она смрдливи чорапи. Повели, брат. Сега ќе кажа дека е тути фрути. На! Мастикине убави розеви што се. Њам, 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 бе! Сега мене ќе ми даде пак жолто. Имаше жолто? Rotten egg. Да, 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 тоа е. Пуканки или расипано јајце? Да. Ај, пуканки. Ајде, у кино. У кино не јадеме расипани јајца, нели? А ти што јадеш у кино? Брат, зашто се волку гадни? Значи, имам правено и пица челендж и све, ништо не било волку гадно. Која среќа имам. Ау. Ја вода не си стави за мене, колку конфидент од мене. Ти тути фрути си јадеш, окей ти е вода. Џабе, не помага ни вода. Душата ми смрди на расипани јајца. Дај ми бе едно ми. Ај. Е, па црното, црното ќе го земам, да. И тргни го. Што е црното? Црното е ликер или сканк спреј, што е сканк? Сканк е она, како се викаше, твор, оној што Твор. Да. Имав и она видео на What's in the Box на 20K. Смрдеше творот. Да. Ајде, ќе се падне тебе доброто, ликер ќе си вако. Те молам, дај му. Ќе ти се падне доброто. Да гризам? Ја. Лошо дај му. Абе, брат! Брат! Што е ова, бе? Шо вкус има? Брат! Не знам ја што се дешава таму. И зашо он го пукна, барем гризни го убаво. Го гризна, да те гризне нешто. И не ти го фаќам ја од масава. Ја ќе го си го земам. Твор. Знаеш што е твор, ама во уста, брат. О, канта ќе иде, брат, ова е најлошото. Ти се плукна му творот, бе, брат. Фала Богу ти да патиш малце. Види го какво е, брат. Не ќем да го гледам. Видете какво е. Е, иначе што заборавив да кажам на почетокот, овие шо ми, ако некој ми се чуди шо ми се, ова ми е, како се викаше, херпес се викаше. Така да не ми се чудите што сум ваков, никаков устав. Како си, брат? Ау! Го мирисна тоа. Како може толку лесно да се пренесува? Значи, здивот одма се осеќа. Ти ми викаш, не сум го гризнал, корнам, не душа, све ми мириса на твор, бе, брат. Брат, кај се добрите? Зашто се лошо ни се паѓа? Добро, ти тути фрути и праски, што таму јадеше? Ти јадеше праска. Пам парарам, не знам што е ова. Тоа беше, Пак rotten egg. Да, или, ајде, сега сигурно пуканки ќе јадеш, брат. Го гризна одма у очај. Пуканки се, нели се пуканки? Знаеш што е јајце, брат? Знаеш што е расипано? Ау! Што е тоа, брат? Како се осеќа волку? Брат! И расипано јајчиште да те расипе нешто кафеаво. Ајде. Тоа не го јадев. Кафеаво, чоклет пудинг или, аха. Или шо? Или ова, конзерва. Те молам, дај му да осети како е кучешка храна. За пудинг е, така? Така? Чоколад си јадеш, така? Мрш. Колку е убаво. А ја бело не пробав. Бело беше кокос или spoiled milk, расипано млеко. Млеко. Ај, не беше толку лошо. Не беше толку лошо. Поише ти беше на мирис него ли? Дај ми кокос. Како ли? Е, без гледа кокос сум јадел. Солзи, ама што е лошо. Секогаш Bean Boozled сум го замислувал како видео кај што не толку имаат вкус вакво и дека поише го фејкаат. Али буквално. И јас сум мислел дека е лошо, ама не до толку лошо бомбонче. Ова! Значи, жими се ќе повредев, ова не се трпи. Те осетив дека ти направи. Ова го пробав? Не, розевото не го пробав. А, јаготка, банана смути или мртва риба? Брат. Ајде. Са јас се молам за тебе, зашто не ќем да патам. Сакам да го чмокам на сардина. Не, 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 не ќем воопшто. Доволно патев, брат. Не ќем да ми дојде, жити се. Леле, ко многу лоша сардина, брат, мириса. Ко риба, многу лоша риба. Не знам овие што тропкаат внатре, дали некогаш ќе бидат изедени. Ако вие сакате втор дел од тоа, Дали, нека пишат. Знаеш што се мислам? Дали да ставиме гол на лајкови? А, добро, значи, ај ќе ставиме Три или четири? Три или 3,5, не, три, ај, три. Добро. Ако видео собере 3000 лајкови, ќе снимаме втор дел, ама не лајкувајте. Ја осеќам дека се многу тука, така да има уште за пробување. Не ги ни пројдовме сите, мислам. Има некои што не ги пројдовме, така да има за втор дел. Ако ви се допа, тоест ништо. Само субскрајбнете се, доле имате линки од Марко, субскрајбнете се кај него. Фала многу. Фала ви што гледавте ова видео и ние се И од мене. гледаме последно. Чао.